имаме особена чест, но приятно задоволство да съобщиме дека фамилията, позната шлипска фамилия Караджозови, дарова имот на Университетот Гоце Делчев во Штип, тоа е нивна семејна куќа, која се наоѓа во Ново село за потребите на универзитетот, која ќе биде адаптирана и прилагодена за студиска програма по историја со археологија и на самата влезна врата ќе биде напишена спомен плочата за познатиот лекар Караджозов. Јас се реков ова е исклучителен потек на фамилијата Караджозови, се надевам дека нема да биде последен, се надевам дека и други фамилии, ценети фамилии, видни фамилии во Штип ќе тргнат по овој, да кажеме, потек на фамилијата Караджозови и дека универзитетот ќе има и такво делче кој се однесува на завештанија од познати и ценети фамилии од Штип, што значат историја и за развој на овој град и мислам дека е изворена прилика за универзитетот да почне со оваа активност на дарување на овакви значени објекти. Ќе биде реновиран и адаптиран за потребите на студиска програма по историја со археологија. Па ние се надеваме дека во времето кое доаѓа, прво треба да направиме проектна документација, да тоа го добиеме соодветните дозволи, бидејќи станува збор за, знаете, самите Ново село е под заштита на споменици на културата. Целокупна документација да обезбедиме финански средства и се надеваме дека почетокот на наредната година може да почне да ни работи. Драго ми е што куќата ќе остане во спомен, затоа што градот Штип многу медицинари, многу лекари даде. Панче Караѓозов го вика неимарот на македонската хирургија. Кој е мотивот да ја подарите куќата на универзитетот? Мотивот е градот Штип, кажав дека даде многу медицински сестри, многу лекари и многу големи стручњаци беа познати и сакаме да таа традиција и понатаму градот ја развива и поддржува. Значи, потекот да го ова направиме беше да на некој начин овој град ја за окружиме една целина. Градот Штип именува овај медицински центар, улица, населба. Во Скопје исто така училиште. И цениме дека овој објект сега, како што е трендот за ново село кое е навистина со богата историја, дури и неверојатно колку толку мало место, толку луѓе има и личности, видни еминентни кои ја задолжили Македонија и не само градот, да добие таа целина, да биде една реконструкција, па да дури да стане една туристичка атракција ново село со своите тука моменти. Инаку не знам дали знаете дека мене и мојот, тоест на нас и мајка ми и татко ми се од ново село. Мајка ми инаку една од добитничките на Флоренс Найтингел, една од првите со заедно со Славјанка Влашева, кој исто така од Штип, а од петте медицински сестри со Флоренс Найтингел од Македонија се сите од Штип. Така да ценевме дека ова нема да биде на одмет. Мојот дедо Александар е 1854 година, а куќата е уште пред Ажигане таму, не знам у кој период е направено, така да сигурно е од 19-тиот век.